По реакциите на ромските здруженија за навредливите зборови кои се вметнати во новиот дигитален речник, Институтот за македонски јазик ги повлече зборовите циган, циганчи, циганштија, циганштење. Спорно е дека во објавувањето не се посочува дека зборот се употребува за да ги омаловажи ромите. Тоа што можеше да се забележи дека во речникот ги немаше воопшто навредливите зборови шиптар, егеец или балија, кои во општеството се користат за омаловажување на некое лице поради етникум. Министерката за образование Царовска вели дека професорите одлучиле да ги повлечат зборовите по реакциите на граѓаните, при што овие зборови ќе се ревидираат. Тие зборови кои што научниците или професорите од институтот ги собрале и ги толкувале, но сепак се со одредена содржина која што не соодветна, тие одлучија да ја повлечат и тоа беше јавно достапно како информација од владата, што значи не исчезнуваат, туку самите професори кои што ги поставувале зборовите сметаа дека треба истите да ги ревидираат, што е сосема прифатливо заради реакцијата на граѓаните на кои што може би тоа им пречи. Реагира и професори и лингвисти кои сметаат дека зборовите не треба да се бришат, туку треба да се објаснат во каква конотација се употребуваат. На речникот на македонскиот јазик не му се прави никаква штета со отфрлањето на навредливите зборови, бидејќи е тоа неможно. Зборовите постојат или постоеле. Вистинската штета е во тоа што вие како институција што го изработува овој запишан, објавен, дигитализиран фонд зборови не ги толкувате прецизно зборовите и нивната употреба. Не ги зафаќате нештата темелно и длабински. Туку ги правите наменски, пребрзо и на две на три. И така дозволувате со сетата мешаница дополнително својот зачин да го стави и дневната политика. Инаку, пред само два дена владата ја промовираше веб платформата makedonskigov.mk, на која е доставен толковниот речник на македонскиот јазик. Според описот, овој речник ги содржи над 120 000 зборови кои се најупотребувани зборови на современиот македонски стандарден јазик.